Доста елементи можат да не асоцираат на тоа дека нашиов имунитет ослабел. Можеме да дискутираме во некои случаи за активација на некои наши хронични проблеми кои што ги имаме. Во зимскиов период, поготово и вака кога ќе почне загадувањево, кај многу луѓе се активира синузитот, кој што е сериозен проблем. Кај некои што се со помали проблеми, можеби носот ќе тече поредовно. Кај други, болката во грлото ќе стане честа. Можеби и секојдневна, тие можат да функционираат. Меѓутоа, не се осеќаат лагодно. Тоа не е оптимално функционирање. Кај трети, можеби јазикот ќе биде обложен. Кај некои се појавуваат афти во устата или херпесни инфекции околу устата. И после тоа велиме, еве го, се појави, сега што и да правиме, една недела барем ќе се занимаваме со него. Така да, значи, тоа се све ситуации во кои што нашиот намален имунитет ни ги става во преден план слабостите кои што ги имаме, а од друга страна може да имаме и веќе подложност на одредени други инфекции.